Во рамките на утрински брифинг, секој утро имаме и собраниски брифинг, за која е задолжена нашата колешка Весна Велкова, која што и денеска се наоѓа на линк во просториите на собранијето. Весна, повели со твојот денешен гостин. Така е, Ордановски. Овој пат собраниски брифинг е во кабинетот на координаторот на ВМРО ДПМН Никола Мицевски. Јас мислам дека е вистински ден, затоа што денеска во собранието се случуваат, собранието и надвор од собранието, нели, се случуваат две теми кои се иницирани од ВМРО ДПМН. Првата е интерпелацијата на вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров и се планира некаде да се разговара до 12 до 24 часот на полнот, се зависи од соговорниците и пријавените кои денеска ќе учествуваат во дебатата за интерпелацијата на Димитров. И втората тема, мислам дека е навистина актуелна, тоа е почнува собирањето на подписи за поништување на пописот според овој сега пред некое време донесен закон за попис. Добро утро, господине Мицевски. Добро утро, добро дојдовте и благодарам на поканата во вашата емисија. Така е, ви благодариме што прифативте разговорот. Ги слушнавте двете најавени теми. Првата моја ќе биде веднаш. Веќе почнува да се собираат пратениците и колите на пратениците за денешната интерпелација. Се очекува присуство, речиси, на сите пратеници. Ќе се дебатира за интерпелацијата на Никола Димитров. Што најмногу му забележувате, нели, освен на блокада на ЕУ процесите на македонското членство во Европската унија? Па не е баш освен таа блокада, да, затоа што некои упорно не убедуваше овие години дека датумот е веќе добиен и фактички ние ќе почнеме со разговори за полноправно членство на Македонија во Европската унија. За жал гледаме дека тоа не се случува. Министерот Димитров, како министер за надворешни работи, имаше веќе две интерпелации на кои што зборуваа пратениците на ВМРО ДПМН, е дека се манипулира јавноста со добивањето на датумот и покрај оваа една од најголемите забелешки која што ги имаме, затоа што Република Македонија се соочува со низа неуспеси на надворешна политика кој што државата ја донесува во многу неповолна ситуација, имајќи во предвид дека истиот министер беше министер за надворешни работи кога се подпиша и договорот за добрососедство со Република Бугарија, на кој што ВМРО ДПМН реагираше на брзоплетоста на подпишувањето и тогаш бевме убедувани дека ова е договор со кој што ќе ги решиме проблемите со соседите. За жал, гледаме дека овој брзоплет договор кој што тогаш беше подпишан, а сега прави големи проблеми на Република Македонија и тоа го видовме во 2020 година за време на председавањето на Германија со Европската унија, кога Република Македонија не можеше да го добие датумот за почеток на преговори. Покрај ова морам да напоменам дека и нетранспарентноста на работата на заменик председателот на владата задолжен за европски прашања Никола Димитров е една од причините поради која што ние ја поднесовме оваа иницијатива. Ние, на барање на Комисијата за надворешни работи, која што ја председава ВМРО ДПМН, побаравме две средби со заменик председателот на владата задолжен за европски прашања Никола Димитров, на кој што не се одважи да дојде и да присиствува. Накратко, добивте ли барем некаков одговор за тоа? Дополнително на ова, значи ние како пратеничка група по поднесување на интерпелацијата, согласно Устав и Деловник, министерот има можност да одговори на интерпелацијата. За жал, во законски предвидениот рок, не добивме одговор од страна на министерот по однос на интерпелацијата која што ја поднесувме. Се надевам дека денеска барем ќе имаме прилика да го слушнеме со негово излагање, односно експозе по интерпелацијата, затоа што она законска можност која што имаше да ја поднесе, да го даде својот одговор по однос на интерпелацијата, не го добивме. Затоа сме денеска тука, ќе дебатираме за сите отворени прашања, ќе дебатираме за нетранспарентноста и манипулацијата на министерот Димитров со македонската јавност и
по однос на тој фамозен датум за почеток на преговори кој што веќе 4 години се провеува низ македонската јавност, а ние сме толку далеко од него, толку понижени во европската дипломатија и посебно балканската, добрососедска дипломатија, како што милува да ја каже министерот. На тоа ние како дипломатија и како држава не одговараме, соодветно, согласно нашите можности. Што треба да преземе, да... Министерството за надворешни работи, вице-премиерот за... Прво требаше на голем број на понижувањата и обвинувањата кои што ги добиваме од соседната држава која што е членка на Европската унија, како држава да изреагираме по однос на некоја нивна реакција и нивни интервјуа, а да има реакција и од Република Македонија како една самостојна, суверена држава која што се грижи за својот идентитет, јазик, историја, традиција и сето она што зашто уствари и ние постоим. Така, не сте задоволни од други министри и вице-премиери, например, поднесовте интерпелација или ќе поднесете интерпелација за министерот за правда Бојан Маричич, но и за вице-премиерот за борба против корупцијата Лјупко Николовски. Дали ги поднесовте? Што така, накратко им забележувате? Во текот на вчерашниот ден беа поднесени и двете интерпелации против министерот за борба против корупција Лјупко Николовски и против министерот за правда Бојан Маречич. А не дека ВМРО-ДПМН не е задоволно, ние гледаме извештаи од еминентни институции кои што, еве, например, Transparency International ја сврсти Македонија на катастрофалното 111-то место. Кој да земеме во предвид дека Македонија во еден период... Власта има своји аргументи за тоа сместување таму. Знаете, обвинува вас што... Тие аргументи не држат. 4 години апсолутна власт во Република Македонија има власта. Имаше можност да направи одредени измени. Меѓутоа, и ако не обвинува нас, ние слушаме вакви реакции и од амбасадори на сериозни држави членки на Европската унија. Го слушнавме амбасадорот Клоп, амбасадорот на холандскиот амбасадор во Република Македонија, дека не е само проблемот со Бугарија проблем за непочнувањето на датумот. Туку тој висок представник и дипломат на еден културен начин не посоветува да поработиме на корупцијата. За жал, коруптивните предмети и скандали кои што се јавуваат во Република Македонија немаат своја завршница. Истото се случува и со предметите кои што доаѓаат во обвинителствата и во судствата. Затоа се двете да речеме интерпелации. Кога очекувате да бидат на дневен ред? Па видете, има одредена процедура. Ние ги поднесовме во текот на вчерашниот ден. Очекуваме дека председателот на собранието ќе ги испрати тие интерпелации во предвидениот законски рок. Имаат оврска во рок од 15 дена да одговорат доколку сакаат и сметаат министрите. Доколку не одговорат, на првата наредна седница на собранието се поставуваат точките за интерпелација. Сето е тоа предмет и на договор, кога ќе се најде одреден термин, затоа што динамично е во собранието, посебно проблемите кои што провеува работата на собранието, а тоа е злоупотребата на европското знаменце, кога власта сака на нетранспарентен начин и намалување на процедурата за дискусија во собрание да ги стави, како и скратените постапки кои што влегуваат во собранието. Така, фамозното е европско знаменце. Да преминеме на втората наша тема. ВМРО-ДПМН од денеска почнува да собира подписи. Власта вели дека ова собирање на подписи е всушност председателот на ВМРО-ДПМН да си ја пресмета, да си ја провери колку влијае во извршните комитети на партијата, колку има вистина во тоа. Нема вистина, очигледно манипулација на СДСМ и на владеачката партија која што има механизам да го прошири тој став. Христијан Мицковски има поддршка од сите структури во партијата, почнувајќи од општинските комитети, централниот комитет, извршниот комитет на партијата. Иницијативата пред собранието ја поднесуваме затоа што имавме сериозни забелешки на самото законско решение, законот за попис. Како што знаете, во Република Македонија повеќе од 20 години не е одржан попис и ние дојдовме во ситуација да пописот, односно законот за пописот, кој што е единичен акт и се поднесува секогаш кога има попис, да биде едно законско решение во кое што не се дадени сите факти. Забелешката е прво за европското знаменце
на законот и неможноста за транспарентна дебата по основ на ова законско решение. Имаме огромни сомнежи за тоа што начинот на кој што влезе во собранието не ни дава за право да веруваме дека ќе биде транспарентна и статистичка операција за белешки по основ на самото законско решение, затоа што кога се прави едно законско решение специјално за ваква намена, во него треба да ги има дефинициите кој е резидентно население и слично, државјанин. Покрај тоа имаме забелешки на роковите кои што се дадени таму. Имаме забелешки на двојниот подпис. Зошто ни е потребен двоен подпис од одредена институција, кога во таа институција имаме директор на Државниот завод за статистика, која е улогата замени директорот да го потврди пописот, ако веќе се работи за статистичка операција. И многу други забелешки. За колку време очекувате да ги соберете подписите? Видете, оваа иницијатива започнува во наредни денови. Значи, поведувањето на иницијатива е постапка во мисните заедници, која што, има одредена форма. Значи, тоа се оди согласно член 3 став 2 и член 66 од Законот за референдум и други облици на непосредно изјаснување на граѓаните. Денеска планираме да ја поднесеме иницијативата на која што овластен предлагач ќе биде Христијан Мицковски. Се собираат 100 подписи за отпочнување на постапка за иницијатива. Откако ќе се соберат тие 100 подписи во одредени подрачни единици на Државната изборна комисија, собраните подписи заедно со записниците се доставуваат до собранието, каде што обврска на председателот на собранието е до законодавно-правната комисија и матичната комисија да ја разгледа уредноста на иницијативата. Доколку иницијативата е уредна, таа истата се враќа, председателот на собранието го известува председателот на владата, кој што има обврска за уредноста на иницијативата да ја извести Државната изборна комисија и која што по рок од 20 дена отвара постапка, односно собирање на подписи за прекинување на важењето на Законот за попис на население, домакинство и станови во Република Македонија. Во интерес на времето ќе преминам на третото прашање. Денеска имаме протестен марш за оној скандал што се случи јавна соба. Значи, прашањето ми е, господин Мицевски, во Кривичниот законник се предлагаат две дела, сексуално вознемирување и димнење. Овој закон се носи со двотретинско мнозинство. Дали ќе го поддржите со оглед на тоа дека е во интерес на целата јавност? Секако, мојот личен став е дека ќе дадам целосна поддршка. Меѓутоа, како политичка партија и како координатор на пратеничката група, сметам дека тоа законско решение, кое што веќе е најавено од страна на Министерот за правда и од јавниот обвинител, треба да го видиме во пишана форма. Во третинскиот законот ќе го погледнеме, ќе продискутираме и секако треба да се решаваат тие проблеми. Меѓутоа, да имаме прво одреден пишан документ, затоа што сега во моментот имаме само најава за законска промена. Денеска во 14:30 часот е закажан протестот. Голем дел од пратениците и од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ ќе бидат подршка, ќе дадат подршка на сите жени, керки, мајки и сето она што представува проблем, девијантен проблем во нашата држава. Четвртото прашање ми е, ги поддржавте средношколците, сојузот на средношколци за кратење на дел од предметите кои се планирани за државна матура. И сега прашањето ми е, зошто ги поддржувате со оглед на тоа дека власта веќе кажа дека ќе бидат овие материјалот што е обемен или за средношколците ќе биде намален. Еве сега слушаме така некако срамежливи најави од ДУИ дека ќе го поддржи. Мислите ли дека ќе добие овој закон поддршка во собранието и од СДСМ? Видите, ние како пратеничка група и политичка партија подолг временски период ги гледаме напорите на сојузот на средношколци да издействуваат официјална средба на која што ќе бидат почестени да се поразговара за таа за сите проблеми кои што ги имаат. Гледаме дека се манипулира со средношколците од страна на министерката, иако оваа министерка за образование Мила Царовска беше една која од министрите кои што велеше дека секое законско решение ќе се носи во државата со голема транспарентност и инклузивност на сите стейкхолдери во процесот. За жал, средношколците очигледно дека
гледајќи дека минува времето, а се манипулирани, побараа средби со пратеничките групи. Така, ги поддржавте. ВМРО ДПМН е направи средба минатата сабота со дел од средношколците, од Средношколската унија и нивниот председател. Ги слушнавме нивните забелешки. И ќе ги поддржат, Држат нивните забелешки, дадовме и одредени предлози и ќе ги поддржиме тие забелешки. Гледаме дека не само ВМРО ДПМН, него има поддршка од целата опозиција. Значи, сите пратенички групи од опозицијата даваат целосна подршка на ова законско решение и предлози кои што ние ги предлагаме. Денеска слушаме дека и ДУИ срамежливо дава, меѓутоа не е само ДУИ, и од коалицијата на СДСМ имаме одредени најави дека доколку не се направат одредени измени, ќе... Да не останеме пукуси, кои се активностите многу накратко на ВМРО ДПМН по периодов денеска, знаеме за понатаму. Дали имате... Пратеничката група на ВМРО ДПМН е секојдневно на своите работни места. Имајќи проблеми со транспарентноста на оваа влада, се поголем број е на пратеници кои што поставуваат писмени прашања до министрите за да добиеме одредени одговори. Да. Не само прашања од пратениците, туку тоа се поголем дел прашања кои што граѓаните ги тангираат. Очекуваме да одговорат на тие, секојдневно сме со активностите, а се бориме против нетранспарентноста и злоупотребата на деловникот, односно се почестата употреба на европското знаменце во закони кои што немаат допирна точка со усогласување на регулативата со Европската унија и скратените постапки кои што се секојдневно тука. Во наскоро се извинувам сосема кратко. Времето веќе многу брзо ќе бидат отворени и пратеничките локалните пратенички канцеларии на пратениците ширум земјава, за ова ќе известиме јавноста со еден заеднички настав и во кој што, согласно деловник, секој петок ќе работиме и ќе ги примаме граѓаните со сите проблеми со кои што се соочуваат, а немаат можност да го тоа доискажат и да го кажат на оваа нетранспарентна и ненародна власт, која согласно меѓународни институции е катастрофално оценета со 111 место по однос на корупција. Секој има различни ставови по тоа. Ви благодарам на разговорот, господин. Благодариме. Да, ова беше разговорот со координаторот на пратеничката група, господинот Никола Мицевски.